Денеска во Македонија наутро имаме и тема од областта на локалната самоуправа. Ке зборуваме за многу актуелности, па по тој повод наш гостин, доктор Тони Конјановски, градоначалник или таткото на град Битола. Градоначалник, добре дојдовте во Македонија наутро. Фактички, добре дојдовте вие, добро утро на граѓаните и на слушателите на Националниот сервис на Македонската радиотелевизија. Во наредните 10 минути ќе начнеме прашање од повеќе актуелности, но почнуваме со утрешниот отворен ден за граѓаните на Битола, 4 март. Веќе има голема заинтересираност, многу пријавени граѓани, секој се одвива според протоколот согласно пандемијата од COVID-19. Го организирате отворениот ден по втор пат. Градоначалник, која е целта на овие средби? Па искрено, прекрасни се, како да кажам, сознанијата кои ги имавме од првиот отворен ден, кој го одржавме пред на самиот почеток, пред неколку месеци. За разлика од првиот пат, сега имаме на вистина уште поголем интерес. Тога се пријавиа стотина граѓани кои сакаа да се видат со јавната администрација дел со мене. Сега имаме околу 300, така да овој ден сигурно ќе го поделиме и во два дела. Фактички два дена ќе бидат тоа, зашто сигурно нема во еден ден да можеме да ги примиме и адекватно време да им посветиме на секој од граѓаните. Секој си ја кажува својата потреба, својата желба, но се со цел за подобро живење во градот, но вие и почнавте веќе да излагате во пресред, бидејќи од самиот почеток успеавте да донесете решение за легализација на многу бесправно изградени живеалишта и може да се забележи и почувствува задоволство помеѓу граѓаните на Битола, но имате и план за наредните 5 години за подобар амбиентен воздух во овој град. Што ќе ни донесе? Се извинам, пред се би сакал да кажам дека најголем дел од интересот на граѓаните во делот на комуналната инфраструктурната сфера, како и лични нивни барања, вработувања и така натаму, битно е да ги насочиме граѓаните на службите од една јавната администрација кои ќе бидат со мене, фактички сите раководители се тука, во една голема сала која имаме тука во општината, така да сите ќе можат лично или со мене, или точно на лице место да се насочат и да го решат, или да се обидат да го откочат, да се насочат на онај буквално раководител кој нивниот проблем ги тангира. Во однос на планот кој ме прашањето кој го поставивте, планот за подобрување на квалитетот на металниот воздух вторпат ќе се носи во Битола како пилот проект заедно со Министерството за животна средина. Тоа е една генерална стратегија, петогодишна, која ги опфаќа, која ги лоцира прво сите проблеми, сите загадувачи, со цел да се изнајдат мерки, да се лоцираат проблемите кои се во градот, со цел амбиентален, чист амбиентален воздух и животна средина која е подобра. Од тој проект, од таа стратегија, ќе излезат секако и другите мерки кои треба да се преземат во периодот 2022-2027 година. Тоа е една обемна стратегија која многу ќе ни помогне и во насочувањето на нашите идни активности во делот на заштитата на животната средина, пред се во квалитетот на амбиенталниот воздух. Има ли надежи дека конечно ќе почнат битолчани да дишат почист воздух? Па видете, со низата мерки кои се преземат, ќе се преземат, меѓутоа конечно и со долгоочекуваната гасификација, топлификација, проекти кои многу повеќе зависат и од состојбите на централно ниво и од помошта која треба да фактички тој проект кој најголем дел ги зафаќа помошта од централната власт, таа заеднички, тој заедничен голем проект, тоа би било фактички стратегиско решение. Имавте и работна средба, значи се изготвува нов урбанистички план за град Битола. Што е она ново што ќе се донесе во наредните години и дали овде се планирани и повеќе паркинг простори, бидејќи тоа е едно од горливите теми кои што ги интересира битолчани? Па видете, генералниот урбанистички план од последниот донесен далечната 99-та година е анахрон, застарен, не дека тој во тоа време не бил добар, меѓутоа составите воопшто не се такви, демографијата не е таква, сообраќајната структура
инфраструктурата не е таква како што била во тој период кога експерти го донесувале и тој во за тоа време бил одличен. Меѓутоа, новото време, новиот начин на живење носи нови потреби на граѓаните и од тоа зависи секако и новата структура, новата стратегија, новата замисла за како би изгледал градот на иднината и во времето во кое сега живееме. Така да, мислам дека ќе откочи дел од проблемите, тоа го барат и стопанствениците, тоа го барат и граѓаните на Битола, така да тоа е една од главните наши заложби по кои ќе се насочиме во овој период. Тоа не се носи за, знаете, добро за месеци или една година, две. Тоа е стратегиски план, значи генерален урбанистички план за кој ќе треба неколку години да го донесе. Меѓутоа, решени сме чврсто и тоа е почната постапка. Каде што тим од стручни експерти има? Секако, јавното предпријатие тука наше е вклучено за урбанистичко и пространно планирање, така да. Градоначалник, вчера имавте посета од јапонскиот амбасадор. Заедно ја посетивте болницата Трифон Пановски. Стануваше збор за донација. Што поточно? Да, секако имав исклучително корисна средба со јапонскиот амбасадор и неговата сопруга, кој не удостоија со нивното присуство. А тоа е долгогодишна традиција од 96-та и соработка година. Од програмата GGP, тие 12 проекти издвоили досега, во однос на, пред се, во однос на заштита на животна средина, образование и здравство. Овој пат беше една донација од над 50.000 евра со најсовремен ехо апарат наменет за клиничката болница Битола за педиатриското одделение, кое секако за дечињата до 14 години ќе значи многу во делот на диагностиката, кардиолошките проблеми, абдоминалните проблеми, така да секоја донација, посебно ова од драгите пријатели од Јапонија, многу, многу ни значи. Разговаравме тука и за идна соработка, за идни проекти кои заеднички можеме да ги направиме, така тоа беше една исклучително корисна посета. На кои полиња би се соработувало? Па секако полињата и нивниот интерес и нашиот се, заштита на животната средина, здравство и образование. Тие се. Градоначалник, со вашиот тим активно работите на ревитализација на патната инфраструктура во градот, но и во руралните средини. Интензивно работите? Се извинувам. Да, точно така. Малку времето и повторно снегот, кој годинава обилно го имаше и на радост на сите оние кои очекуваат барем состојбата, хидролошката состојба да биде добра. Започнавме веќе почетокот на минатата недела со отварање на неколку улици од делот на 23-те улици кои планираме оваа година да ги отпочнеме. Дел се тоа ревитализација, дел е реконструкција, дел е комплетна промена на водоводната структура, водоводната мрежа и канализационниот водводниот систем. Така да ќе има доста работа во Битола, ќе вистинско градилиште. Тоа се улици за кои се веќе изготвени проекти, за дел од нив е во постапка јавна набавка. Така да Битола навистина ќе има на крајот на годината, се надам што да се пофали. Тоа се дел од инфраструктурните проекти кои мораме да ги решиме, посебно во старото јадро градско, меѓутоа дел се, како што кажавте, во руралните средини. Градоначалник, имаме уште многу прашања кои што може би можеле да ги отвориме, но еве во денешниот разговор ќе заокружиме со оној план за хуман третман на кучињата бездомници. Дали планирате во брзо време стационар? Да, секако, тоа е проблем не само на Битола, тоа е проблем со кој многу градови во држава се судруваат, тоа е проблем и на Скопје. Имавме посета и добра размена на искуства со директорот од јавното предпријатие Лајка, експерт, човек кој има искуство на тој дел, со него беше и експерт од Англија, господин Фокер, кој ни пренесе искуства од начинот на хуман третман на животните, во конкретниот пример на бездомните, на животни, на кучињата. Решени сме, секако решени сме, тоа е една од нашите заложби и програмска заложба во предизборието, да го решиме проблемот со кучињата скитници. Проблемот интегрално треба да се реши, меѓутоа во првична фаза е со привремено решение.
бевме и директно и на локациите кои ги предвидувавме, заедно со експертот беа видени тие локации, начинот на кој ни беа дадени добри сугести. Имавме заедничка средба и со Сдруженијата за заштита на кучињата, кои секако се инволвирани во овие активности, така да мислам дека ќе го изнајдеме со заедничка заложба на сите и ќе го решиме проблемот. Граначелник, вие на почетокот најавивте дека се ќе направите за да младите битолчани останат да живеат во овој град, но по ова што го изложивте, после изгледа дека ни престои еден светол период за градот Битола и има зошто да се остане, да се живее овде и да се вложува во него. Секако, младите се она зашто сите ние живееме. Битола без нив е пуст град. Се надевам дека се ќе направиме, не сакам предвреме ништо да кажувам, меѓутоа се ќе направиме што повеќе млади да задржиме тука во делот на локалниот економски развој, средбата со стопанствениците. Вчера имаше посета од Министерството за образование, за стручното образование, за начинот како повеќе да излеземе во пресред на стопанските субјекти, на она што тие го барат како стручна работна сила, зашто од една страна имаме незапослени, од друга страна имаме дефицит на стручен кадар, па темата беше како да се насочат учениците, средношколците особено, во правилен избор на својата професија и своето стручно оспособување. И за крај, јас ќе заклучам дека почнавте многу да вложувате и за ревитализација и поддршка на спортот овде во град Битола, но тоа еве нека остане како повод за една наша следна средба и следно гостување. Ви благодарам за тоа што одвоивте време да бидете гости во Македонија наутро. Благодарам и уште еднаш поздрав од студената утре во Битола.